Од денес започна реконструкцијата на регионалниот пат Карбинци-Штип. Инвестицијата чини 7 милиони денари, средства на Министерството за транспорт и врски, поточно преку програмата на јавното претпријатие Македонија пат. Замената на старата коцка со асфалт значително ќе ја подобри сообраќајната комуникација на жителите од општина Карбинци. Нашите жители ќе можат да се движат по добри сообраќајници, по квалитетни сообраќајници и нема повеќе да има таа стара коцка, дали, да си ги расипуваат автомобилите. Асфалтирањето на регионалниот патен правец и решавањето на деценискиот проблем го поздравија и жителите на Карбинци. Оваа коцка беше многу одамна ставена, пред многу години. Сега е добро, мислам, ставија нов асфалт, беше за малку, за 400 метра ставаа го, значи таа коцка беше проблем за коли, за амортизација на коли, на се. Сега е, мислам, подобро. Во меѓувреме се асфалтира и патот до карбинското село Вртешка. Целосната инфраструктурна офанзива во оваа општина ќе заврши за неколку дена, кога ќе биде завршено и асфалтирањето на локалниот пат во должина од 1 километар и 300 метри, кој ги поврзува селата Аргулица и Борилчево.